Добар ден и од мене започува на новото издание на емисијата 0+ месеци на телевизија Телма. Повеќето трудници имаат една желба, породувањето и бременоста да пројдат во најдобар ред, бидејќи веруваат дека предизвиците и потешкотиите на родителството се решаваат со леснотија во од. Но доењето, пресоплекувањето и успивањето, особено по 2 или 3 непроспиени ноќи, па и денови, навистина не се лесна задача. Денеска ќе зборуваме за тоа како со леснотија да го спиете вашето бебе и како да ја преспие цела ноќ. Претпоставувам дека тема што ќе ги заинтригира сите родители, па и баби и дедовци. Добар ден за Сања Ѓорѓева, единствениот балкански сертифициран тренер за спиење кај деца од 4 месеци до 6 години од доктор Goodnight. Добре ни дојдовте. Добре ве најдов. Ви благодарам на поканата и поздрав до сите гледачи. Сите знаате дека бебето полесно заспива доколку светлото е пригушено, дека треба да биде тивко во просторијата, дека не треба детето да се стимулира во периодот пред спиењето за полесно да заспие, доколку е новороденче, прво да цица, па да ждригне и потоа да се успие, но не е се така едноставно како што изгледа и како што звучи. Родителите се соочуваат со големи предизвици, па еве да почнеме од тука, дали успивањето е една вештина која што се совладува, може ли тоа да се совлада, да се научи? Успивањето е вештина која што се учи. Значи, за да се успиеш сам себе, тоа е вештина која што треба да се научи. Родителите не го знаат тој фактор и многу често очекуваат бебето или да порасне за да почне да ги преспива ноќите, или да се смени нешто, или да престане цицање и така натаму со цел да ја преспие ноќта. Меѓутоа не е се така едноставно и така лесно. Сепак на некои деца им е потребна наша помош како родители да им помогнеме да научат да се успиваат сами за да преспијат ноќта. Затоа што доколку детето заспало нишкајќи го или цицајќи или во кола, на било кој друг начин, но не заспало само, во текот на ноќта кога ќе се разбуди тоа дете го очекува истиот третман и го очекува да се најде на истиот начин на кој што заспал. Меѓутоа тоа се наоѓа само во креветче, одеднаш во средина во која што не се нашло на самиот почеток на заспивањето. И многу често тоа е причината зошто не можат да продолжат да заспиваат сами. Меѓутоа, доколку знае само да се успие, доколку го научиме само да се успива, кога ќе се разбуди во текот на ноќта, кога ќе се најде во местото каде што заспало, едноставно може после да се продолжи. Во позната средина. Да. Тоа значи дека не препорачувате бебето да се успива во автомобил. Сите имаме барем една пријателка која што во еден момент на немоќ, на исцрпеност, се одлучува со својот партнер да вози безцелно низ улиците за бебето да одспие неколку часа, или пак има уште еден пример со звукот фен, со звукот првосмукалка, така наречена бела бучава. На интернет има со часови таков снимен материјал и родителите им пуштаат на бебињата за да може да спијат, но еве ви велите дека тоа баш и не е добар начин бебето да се научи да заспива. Не е добар начин затоа што не е начин кој што трае и кој што одеднаш бебето ќе го надмине и ќе продолжи да се заспива само во креветче. Ние како родители во тие ноќи каде што детево не спие, не знаеме како да го спиеме, пробуваме се што е можно и пробуваме секаков начин и го наоѓаме начинот кој што функционира кај нашето дете. Кај некој е возење во автомобил, кај некој цицање, кај некој нишкање со сати во рацете, се со цел за да заспие детето. Најдобро, идеално би било кога родителите би ги научиле бебињето уште од најмала возраст да се успиваат сами. Сега, значи, првите 4 месеци од животот на детето се доста специфични, поради тоа што првите 4 месеци многу е битно родителите да реагираат на плачењето на детето, да не го оставаат да плаче со часови. Овде во овие 4 месеци се создава цврстата врска помеѓу родителите и детето и не се препорачува тренинг, не се препорачува никаква програма во првите 4 месеци. Затоа што во овие месеци испиењето се развива на фази. Детето не се раѓа со развиен систем на спиење. Спиењето се развива на одредени фази. Битно е како родител да ги знаеме тие фази, кога почнува да се развива спиењето, за да знаеме како да реагираме на детето и кога му доаѓа природниот момент да заспива само и да научи, да биде способно да научи да заспива само.
Првите 4 месеци исто би препорачала на родителите да не прават некои да не мислат на тоа дека ќе му направат лоши навики на детето, дека ако го држат во раце дека детето се размазило или ќе го научат во раце. Не можете да размазите мало бебе, дури до 9 месеци воопшто не може да размазите бебе. Има некои бебиња кои што се малце поплачливи, кои што сакаат да бидат цело време во рацете на родителите, меѓутоа на тој начин ја осеќаат сигурноста од мајката или имаат некаква болка или нешто ги мачи. Значи има некоја причина поради која што плаче бебето. Не плаче затоа што е размазено или затоа што е научено во раце. Така, има некои кои што веруваат дека, како што споменавте, бебето треба да се остави да се исплаче, таа техника е нарекуваат cry out, да се исплаче убаво бебето и кога нема никој да го земе во раце, бебето ќе научи дека едноставно никој не доаѓа по него кога има плач и едноставно само од себе ќе научи да ја преспива ноќта. Значи, тоа не се препорачува ни после 4-тиот месец или? Не можам да кажам дека не се препорачува, меѓутоа е малце побрутална техника и побрутална метода. Значи ние имаме постојат различни методи како да се научи бебето да спие. Една од тие е cry out, со тоа што е малце побрутална и родителите не можат да издржат да издржат целата таа рутина, затоа што ако веќе сте одбрале некоја рутина на која што или метода по која што ќе го заспивате вашето бебе, ако сте одбрале дека ќе го заспивате по методата cry out, тогаш мора да издржите до крај доколку сакате да успее. Затоа што ако бебето плаче, не знам, 15 минути и после 15 минути вие не можете да издржите, влегувате и го зимате и го заспивате на начинот на кој што претходно заспало, вие само го тренирате да плаче. Затоа што 15 минути плачело и бебево си вика, аха, значи следниот пат ќе плачам 15 минути, ќе дојде мама, ќе ме земе и ќе му успие. Следната ноќ кога ќе се проба рутината, тогаш тоа дете ќе плаче многу посилно, многу погласно и многу подолго од тоа што плачело претходната вечер, затоа што не им даваме јасни знаци што сакаме од нив. Дали сакаме да заспие само, дали сакаме да го земеме или едноставно ги буниме и не знаат што да направат. Така што тоа е рутина единствено за родители кои што можат да ја издржат до крај. Ретко кој може Ретко кој може, многу ретко. Да го слуша детето како плаче, понекогаш и со часови. Да. Кога така родителите може да очекуваат дека може да воспостават рутина на спиење кај нивното дете? Дали некогаш е претерано доколку сакат после втората, третата недела да воспостават некаков ред? Да, тоа е и најчест проблем во првите, во првите 4 месеци се нереалните очекувања на родителите. Најголеми варијации, најголема разлика во должината на спиење и во целото спиење има во првите 4 месеци. Значи, овде не можеме да воспоставиме никаков ред, затоа тоа е една од причините поради која што не се препорачува никаков тренинг, затоа што дури и деца кои што спиеле одлично во првите 4 месеци, на 4-тиот месец и на 6-тиот се случуваат огромни скокови во развој, каде што почнуваат да се развиваат одеднаш децата и поради тие скокови во развој може да се промени целосно спиењето. Може детето кое што спиело претходно идеално, одеднаш од 4-тиот месец или од 6-тиот месец да престане да спие. Така што рутина, како рутина вечерна пред спиењето, може да се почне од самото раѓање, меѓутоа во рутина се подразбира секој ден во исто време детето да се легнува во кревет, секој ден во исто време да се почне бањање или масажа или музика. Значи рутината треба да се состои од 2-3 работи кои што ќе бидат исти секој ден, да не биде премногу долга, да не биде премногу кратка, значи измеѓу 15 минути и пола саат да трае таа една рутина. Со тоа му помагаме на детето да се смири самото од целиот денот кој што го поминал, да се подсмири и да го предвиди следниот чекор. Затоа што бебињата обожаваат и многу сакаат кога можат да го предвидат следниот чекор. Со рутината буквално тоа им го овозможуваме. Значи ако сме почнале рутина бањање, па масажа, па пиење млеко, па кревет, они многу добро ќе знаат дека после масажата ќе го испијат млекото и идат во кревет. На самиот тој начин ги припремаме да заспијат. Од друга страна, редоследот на спиењето и кога можеме да очекуваме децата да почнат малце повише да сврзуваат, дури во 8-та недела почнуваат да разликуваат дење и ноќ. Значи, 8 недели ако детето не спие во текот на ноќта е сосема нормално. Иако
знам дека може да ги излуди родителите, не знаат што да му направат, но е нормално, не значи дека нешто му фали на тоа дете, туку едноставно не може уште да ги разликува, да прави разлика помеѓу ден и ноќ. Значи, во 8-та недела од прилика почнува да се развива спиењето и почнуваат некои деца да сврзуваат по 4 до 5 сати околу 8-та недела во вечерно спиење. Денското спиење се средува малце покасно. Почнува околу 12-та недела, кај некои деца, значи дури до 6 месеци воопшто не е средено денското спиење и не може да се фати рутина, не може да се фати ред во дневното спиење. Така што доколку децата до 6 месеци спијат по пола саат или спијат на неопределено време, не треба да се и тоа да се смета како проблем, тоа е сосема нормално. Од прилика околу 6,5 месеци почнува да доаѓа во ред и дневното спиење. Тука би можеле да ги вклучиме и гледачите со нивни прашања. Денешниот водич за ненаспани родители би требало да даде многу одговори. 3076-677 е телефонскиот број на телевизија Телма. Слободно можете да се вклучите во програма и да побарате решенија на некои од вашите проблеми поврзани со неспиењето навечер и ваше и на вашето дете. Кога веќе споменавме дневно спиење, колку часови всушност би требало или минути, колкава би требало да биде должината на дневниот сон кај децата, бидејќи некога се случува тие предолго да спијат, па потоа навечер да бидат будни? Се зависи од возраста на детето. Тој веќе почнеме од самото раѓање. Обично новороденчињата спијат измеѓу 13 и 16 сати во текот на денот, што значи дека буквално цело време спијат. Сега можеби ќе се разбудат, меѓутоа обично не можат да бидат будни подолго од саат време. Како растат, целото тоа прозорот колку време се будни, колку време има од едно до друго спиење се зголемува. Значи до 6 месеци од прилика заспиваат на секој саат и пол, со тоа што должината на дремката е различна. Кај некој е пола саат, некои спијат по саат, некои по 2 сати. Пак ќе кажам, до 6 месеци не можеме да воведиме некој ред. Од 6 до 9 месеци идеално би било и се препорачува да спијат 3 пати на ден, со тоа што првите 2 дремки да бидат по саат и пол или 2, значи вкупно првите 2 дремки да бидат 3 или 3,5 сати и да има трета опционална дремка, мала дремка која што ќе трае околу 30 минути или 45 минути. Од 10 до 12 месец спијат 2 пати на ден, со тоа што третата дремка веќе се отфрла, спијат 2 пати на ден по саат и пол, саат, зависи. Значи, измеѓу двете дремки вкупно би требало да бидат измеѓу 2 и 3 сати. Навечер да спијат 11 или 12 сати без будење. После веќе двете дремки продолжува до отприлика 18 месеци. Од 18 месеци настапува една дремка која што на почетокот е по 2 сати, после тоа и таа се намалува. И значи се препорачува детето до 4 години да си ја задржи таа една дремка и да спие во текот на денот. Доколку некој дете ја отфрли дремката порано од 4-та година, се препорачува барем 45 минути во текот на денот да има време каде што ќе биде како мирно време. Значи ние го викаме, значи дали ќе чита само книга, ќе бидат исклучени телевизија, едноставно ќе мирува, ќе прави нешто што ќе подразбира, дали ќе си раскажуваат приказна со родителите, било што да му се обезбеди 45 минути минимум мир. Да. Имаме гледачи на линија, денешната тема е многу провокативна за повеќето наши редовни гледачи. Добар ден, повелете. Добар ден. Во програма сте, повелете. Ви благодарам многу, значи ве пратиме цело време. Денеска баш не иритира вашата тема, затоа што девојчето ми е година и 2 месеци. Не спиеме во текот на ноќта воопшто мирно, значи спиеме со превртување, со целосно во низиното кревеќе воопшто не можам да ја заспиам затоа што не спие мирно, значи цело време спие кај мене, за да колку толку барем јас имам некој континуиран сон во текот на ноќта. Сега дали се работи затоа што детето е активно преку цел ден, значи е многу активна и спиење, дневното спиење и од прилика можеби сат време до од 2 дневно да споиме сат и пол време, една дремка дневна. Така.
Дали се работи за активноста на детето, дали се работи што се навикнало со мене, меѓутоа не можам јас да ја преспиам ноќта ако не ја земам со мене. Така и ова еден чест проблем на родителите. Ова е континуиран проблем неколку месеци, значи не е ако е за заби, значи во ред вадиме заби, меѓутоа не се толку проблем забите, затоа што гледам дека не е се толку проблем забите, е спиењето почесто проблем. Ви благодарам што се вклучивте во програма. Ви благодарам и вас. И сега само не ја сватив господјата дали станува збор уште од самото раѓање дали е проблемот или од сега. Меѓутоа за таа возраст едно спиење во текот на денот е премногу мало, што значи дека можеби детето е премногу уморно во текот на ноќта. Многу е битно исто кога заспива. Значи посебно за таа возраст се препорачува навечер да не заспиваат покасно од 8 сат, што значи дека во отприлика 15 до 20 минути им се потребни за да заспијат. Значи дека во 7:45, 7:30 веќе треба да е во кревет. Да, и детето за да заспие до 8 сат, затоа што како што кажавте има една дремка. Јас претпоставувам дека периодот од завршувањето на едната дремка до ноќното спиење е подолг и тука може детето да стане премногу уморно. Значи кога децата се премногу уморни, започнува да се лачи хормон кортизол, кој што го зголемува нивото на шеќер и стануваат премногу активни или премногу темпераментни и на вас како родители ви изгледа дека детево не му се спие, нема шанси да заспие до 11 сат, нема шанси да заспие до 10 сат, затоа што си игра, премногу е весело, растрчано на сите страни. Меѓутоа може да се однесува така токму поради тоа што не легнало на време. Значи, дека е премногу уморно. Да, дека е премногу уморно, почнало да се лачи шеќер, едноставно се зголемува нивото на шеќер и имаме дете кое што е премногу уморно, не може да заспие, а кога ќе заспие, се буди многу почесто, се буди со плачење и може да стане многу рано сабајле. Затоа внимавајте, не знам кога станува сабајле. Некогаш е подобро да ги разбудите децата, отколку да им дозволите да спијат до 10. Значи пробајте да не спие подолго од 8 сат сабајле, направете и една рутина во текот на денот во која што ќе има 2 дремки и доколку заспива покасно, поместете и го времето порано, мора да внимавате на кој начин заспива, дали заспива со нишкање, дали заспива со цицање, можеби ќе треба да ја научите да заспива сама во кревет, така што пробајте дел од овие работи да ги примените, јас верувам дека ќе дојде до подобрување. Имаме уште двајца гледачи на линија, да ги вклучиме со прашања. Добар ден. Добар ден. Повелете. Најпрво поздрав до вас и вашата емисија. Благодарам. До вашата гостинка. Вака сега, јас имам, значи, 4,5 месечно бебе. Спиењето не му е нешто многу јака страна. Денското спиење го практикува да спие околу получас. И тоа се случува отприлика, значи да му е цел ден да спие така, получас. А навечер, значи, си легнува некаде околу 9-10 час. Така. Сега, не знам дали тоа, бебето ми е некак многу хиперактивно и уморно да е, значи тоа не сака да спие. Така, во текот на целиот ден само половина час спие или дремките му траат по половина час? Само половина час? Получас, да. Така, ви благодарам што се вклучивте во програма. Тука веќе има веројатно мал проблем со спиењето детето, така? Да, дефинитивно има проблем со спиењето, со тоа што само пола час спиење во текот на денот е премалку. Не знам, јас сега пак морам да кажам, за јас да можам да им помогнам родителите, мора детето да биде медицински целосно здраво, да напредува како што треба, за да можам да кажам дека тогаш станува збор за некоја навика или треба да се промени навиката. Пола час спиење и такако малку, јас би препорачала да внимавате детето кога ќе спие, пробувате да го заспивате на секој саат, дали со нишкање, дали пробувате на било кој начин, можете посебно во овие месеци, посебно во текот на денот, пробувате на било кој начин да го заспивате само за да почне да спие. Дали со нишкање, дали со цицање, дали во количка, првите неколку месеци буквално ни е битно во текот на денот само да спијат. Да. Исто така може да не знам колку е активен во текот на денот, колку бучева има околу него. Првите неколку месеци е многу битно децата да живеат во средини каде што се помирни, да нема многу луѓе околу него, затоа што они сето тоа што им се случува
случува во текот на денот, они го преживуваат во текот на ноќта. Затоа е најдобро да биде опкружено со помалце луѓе, со поблиски луѓе, да биде во една посмирена средина и да му воведете рутини и дури и во ноќта. Гледајте да не го заспивате покасно, за толку мало дете и толку што не спие во текот на ноќта, дури можеби и 7 саат навечер, гледате тогаш да го заспивате, воведете му некоја рутина во текот на ноќта и во текот на денот направете се што би можеле да направите само да заспие, без да мислите на тоа дали ќе му направите некоја лоша навика или не. Така. Ајде да го вклучиме и последниот гледач за денеска. Добар ден, повелете. Дали се слушаме? Ало? Да, се слушаме, на линија сте. Повелете, во програма сте, кој е вашиот проблем со спиењето, со вашето дете? Значи, моето бебе е 14 месеци. Така. Пардон, 16 месеци, година и 4 месеци имаме. Стануваме од Завајле во 7:30, претежно 7:20, 7:30 е станато. Активно е до 11:30, спие саат и пол до 2. Потоа пак преспива, значи втора дремка има од 5 попладне до 7 од прилика. И навечер ми заспива 10:30 до 11. Тој термин. Сега, навечер бебето кога ми спие, ми се разбудува претежно 2 до 3, некогаш знае 4 пати да се разбуди. Некогаш сита, некогаш само ќе го замешам и ќе си продолжи да спие. Минативе 2 ноќи се спие цело време, се станува само еднаш стана. Така. Сакам да знам до што е проблемов. Така. Ви благодарам што се јавивте, што се вклучивте во програма. Како што видов, бебето станува 7-7:30, тоа е реално идеално време за станување, меѓутоа првата дремка му започнува малце покасно, во 11:30. Значи, пробајте да го заспиете детето пред 11:30, значи веќе до 10:30 саат да биде најкасно заспано, односно 3 сати откако ќе стане, во време од 3 сати детето треба веќе да биде заспано, затоа што после тие 3 сати почнува да се случува она што го кажав пред малце, зголемување на нивото на шеќер и така натаму. Дневното спиење е тесно поврзано со ноќното спиење. Ние кога работиме програми за децата, на нас не е многу битно да воспоставиме правилен ред во текот на денот, да не бидат будни повише од 3 сати, да спијат доволно за да можеме да средиме ноќта. Така што кај вашето бебе јас би дефинитивно би му го поместила целосно распоредот малце порано. Значи првата дремка да започнува порано, со тоа што ќе завршува порано, ќе започне втората дремка порано. Почетокот на втората дремка во 5 саат е премногу касно, до 7. Значи, во 7 саат веќе обично би требало да почне рутината и ноќното спиење. Да, детенцето се буди во 7 и после останува будно до 10 и до 11. Пробајте да ги смените тие неколку работи, значи да му го вратите малце редот порано и може и уште одма да добиете резултати кај детето, да видите дека во текот на вечерта ќе се буди и поретко. Да. Така. Сања, ви благодарам што бевте дел од Нулен Плюс. Има уште навистина многу работи за кои што би можеле да зборуваме, но тука мораме да го заокружиме денешното издание, бидејќи тука завршува денешниот термин. Вас, гледачите, може да ве најдат на Доктор Goodnight на Facebook или drgoodnight.mk. Може да ми се јават на телефонски број 078-225-365 за сите заинтересирани да им помогнеме да ги остават непреспаните ноќи во минатата. Јас се надевам дека повторно ќе бидете наша гостинка и дека повторно ќе најдеме решение на некои вакви проблеми на родителите кои што се ненаспани. Со задоволство. Ви благодарам. Ви благодарам што не следевте и ви посакувам мирни денови и убави преспани ноќи. Пријатно.